Во седиштето на ДУИ во Мала Речица, синоќа беше еуфорично. Се славеше бидејќи партијата успеала да врати дел од изгубените гласови на минатогодишните парламентарни избори. За Теута Арифи, која се бори за втор мандат како градоначалник на Тетово, исходот од битката во вториот круг е веќе извесен. Mirëpo për shkak të pjesëmarrjes së më shumë partive politike ku ka ndodhur shpërndarje e votës, normalisht që nuk kam arritur që ky proces të mbyllej në raundin e parë. Domethënë, po të mos ishim kaq shumë kandidat, ky proces do mbyllej që në raundin e parë dhe atë në favorin tim si kandidat dhe të Bashkimit Demokratik për Integrim si parti politike. Задоволни од резултатите синоќа беа и во БЕСА. Лидерот Билал Касами констатираше дека неговата партија е единствена со чисто албански гласови, додека други имале поддршка од македонските коалициски партнери. Që duam të vëmë re është se tashmë skena politike në Maqedoni është rikonfiguruar, sepse në shumicën e komunave shqiptare Lëvizja Besa shkon në balotazh dhe kjo na bën partinë më serioze pretendente për t'i marrë shumicën e komunave shqiptare. На крајот од изборниот ден на плоштадот во Тетово, обично слави партијата која има најдобар резултат. Но овој пат не е така. Центарот на градот остана празен. Ова можеби најдобро ја отсликува неизвесноста за тоа на кој од двата кандидати во вториот круг од локалните избори тетовци ќе му ја дадат довербата, во надеж дека ќе ги решава проблемите со кои се соочува нивниот град. Ден по изборите, дел од граѓаните имаа надеж. За други пак, Тетово е безнадежен град. Треба да се гласа за кандидатот кој има најдобра програма и нуди најдобри решенија за сите проблеми што ги имаат тетовчаните. Сеа да дојде некој да ги реши тие проблеми, нели? Со ѓубриштето, со сообраќајот. Presim gjithçka, megjithatë të njëjtit njerëz janë, s'ka kurrgjë, s'mund presim asgjë. Теута Арифи влегува во вториот круг со околу 4500 гласови предност пред Билал Касами. Арифи освои 2500 гласа повеќе од листата за советници на нејзината ДУИ. Претпоставките се дека тоа најверојатно се гласачи на СДСМ, која не излезе со кандидат за Тетово, а вчера доби околу 4100 гласови на советничката листа. И Касами има подобар личен резултат отколку неговата партија во Тетово. Разликата е околу 1600 гласови плюс на неговото конто. Пред вториот круг, и тој и Теута Арифи ќе се обидат да придобијат дел од 16.000 гласа, што ги освоија Алијанса за Албанците, ДПА и ВМРО-ДПМНЕ. Пред нив се две недели кампања и преговори.